Согласно со насловот на емисијава, што не е јасно, мислам дека не е јасно што е конфликтот. Ние левичарите сметаме, да, ние левичарите сметаме дека конфликтот е класен конфликт. Војната е класен конфликт. И тој во одреден период, односно во глобализацијата која што е возена, која што мотор и е капитализмот, во одреден период одредени посилни држави се јавуваат како класен опресор на пониски држави. И во овој контекст САД и НАТО се империалистичка сила на Блискиот Исток. И токму тука Иран е многу важен затоа што е лидер на отпорот на тој империализам. Генералот Сулејмани беше убиен кукавички, и многу, значи, ако ние мисиите на НАТО таму ги сматраме за стабилност, генералот Сулејмани е клучна фигура за стабилноста на Блискиот Исток. Генералот Сулејмани не само што е херој, туку е еден од најзаслужните во борбата против ИСИС и Ал-Каеда.